на граѓанска Македонија. Покажуваме дека сме единствени, докажуваме дека сме искрени во определбите за коренито, за суштински промени во нашата држава, за живот во Македонија. На 11 декември почитувани делегати, почитувани присутни, пресвртот во Македонија почнува денес. Незапаметено во нашата земја, во политичката пракса во Македонија, во регионот и поширок, една партија широко ги отвори вратите и отвори својата душа на граѓаните. Имаме шанс да создадеме блескав парламент во кој на дека освен што ставката е личен морален чин, образложението го дадат на Централниот одбор и мислам дека е во ред тоа прашање да остане на трипартиско прашање, така што во оваа прилика не би имала никаков дополнителен коментар. Благодарам за разбирањето. Успешна Република Македонија, гордост на секој граѓанин подеднакво што живе овде. Ова го заслужувате, почитувани делегати, заради историската одлука која што вечерва ја донесовте. Вие, од името на Социјал-демократскиот сојуз, вечерва потврдивте дека не веруваат само граѓаните во граѓанскиот концепт. Гласајки вакви листи, вие потврдивте дека најголемиот политички субјект, најдржавотворниот политички субјект, верува во граѓанскиот концепт.